Поздрав од Маврово, како што можете да видите во моја позадина, Мавровското езеро е сѐ уште замрзнато. Бевме и во Ростуше, каде градоначалникот Мукрем Мехмети даде отчет за сработеното во 2016 година. На пресконференцијата Мехмети појасни дека вложени се околу 50 милиони денари, тоа се средства и проекти на општината, но исто така инвестирано е и преку Министерствата за транспорт и врски. Предлагам да ја слушнеме првата изјава на градоначалникот за она што е инвестирано во 2016 година. Во минатата 2016 година најмногу обрнавме внимание во подобрување на патната инфраструктура. Покрај довршувањето на реконструкцијата на регионалниот пат Ново Село — Маврови Јанови од страна на Јавното претпријатие за државни патишта, беа реконструирани локалните патишта во село Жировница во должина од 1,6 километри и вредност од 11 милиони денари, инвестиција исклучиво од општината, па локалниот пат за село Битуше во должина од 1,3 километри, инвестиран од страна на Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделство и рурален развој и општина Маврово и Ростуше, чија вредност беше околу 10 милиони денари. Во таа насока е и санирање на свлечиштата и изградба на подпорни ѕидови, како подготвителни работи за реконструкција на локалните патишта. Пред сѐ тука ќе го споменам свлечиштето во село Присојница, чие санирање чинеше околу 4 милиони и 600 илјади денари, па санација на повеќе свлечишта на регионалниот пат Маврово — Дебар од страна на Јавното претпријатие за државни патишта, како што се на местата Бунец, Трница, Врбенски канал, Белички канал, под село Скудриње и други места. Инаку, општината Маврово Ростуше предвидува да продолжи со инвестирањето и во 2017 година. Вреди да се напомени дека ќе се реконструира целосно зградата на општината, како и културниот дом. Па еве да слушнеме и од изјавата на градоначалникот што тоа се предвидува за во 2017. За 2017 година, во соработка со Министерството за транспорт и врски, ќе бидат реконструирани повеќе локални патишта. Тоа се пред сѐ за селото Врбен во должина над 5 километри, локалниот пат за Ново Село, изградба на нов пат помеѓу селата Аџиевци и Присојница, реконструкција на патот низ село Велебардо, додека реконструкцијата и проширување на патот од Ростушки мост до општинскиот центар во Ростуше ќе биде со средства од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделство и рурален развој и општината. Со реализацијата на овие проекти од локалната инфраструктура, кои се предвидени за оваа година, слободно можам да кажам дека во последните 8 години ќе имаме над 80% реконструирани локални патишта во нашата општина. Би сакал да споменам дека во фаза на објава на тендер се и проектите за изградба на нова општинска зграда во Ростуше, проект финансиран од проектот за подобрување на општинските услуги од Министерството за финансии, потоа реконструкцијата на домот на културата во село Ростуше, финансиран од сопствени средства на Средното општинско училиште и општината. Имено за крај да напоменам дека минатата година министерот за транспорт и врски го предаде во употреба новиот асфалтен пат од Ново Село до Маврови Јанови, а истовремено беше направен и реконструиран патниот правец од Мавровска брана до скијачкиот центар Маврово, па градоначалникот Мукрем Мехмети со право најавува дека оваа година очекува оваа зимската туристичка сезона да биде најдобра од досегашните.